16 училници со вкупна површина од околу 900 квадратни метри во Основното училиште Свети Кирил и Методи ќе добијат нов самоливен епоксиден под. За оваа намена се обезбедени 1.200.000 денари како грант од USAID. Реконструкцијата на осум училници на приземјето и осум на училишниот меѓукат е во рамки на компонентата 3, стимул за училиштата, реновирање, преку проектот за меѓуетничка интеграција на младите во образованието, што го спроведува Македонскиот центар за граѓанско образование во соработка со Министерството за образование и наука и сите образовни институции. Основното училиште Свети Кирил и Методи е едно од 12 училишта во државата во кои ќе се имплементираат активности од оваа компонента. Партнер во текот на работата ќе биде тимот за реновирање во Кирил и Методи, кој одлучи да се реализира замена на подовите во училниците. Изведувач на работите е фирмата Агора Епоксид, која веќе е воведена во работните задачи и наскоро ќе го почне поставувањето на епоксидниот под. Обврска на Основното училиште Свети Кирил и Методи и на Општина Кочани е со свој придонес да обезбедат нов под за уште шест училници со вкупна површина од 400 метри квадратни.